Summer Beach Festival 4. Неголемата забава на овие простори. Ова лето, 119 ексклузивни диджеи. Петок, големо отворење со огномет и пета диджеј скимија, меѓу кои и Звезда на вечерта, директно од Нјујорк, добро познатиот Latin Prince. Сабота, за прв пат, Color Beach Party, со трикратниот DMC шампион, диджеј да боле датина. А вечерта, продолжете со електронското дуо, Slick Beats. Недела, денска пина парти, со Димитри Спацис, клуб Парал Грција. И вечерта, ја заокружуваме со диджеј Прима од Белград. Angels Cafe, Штип.